криминалите. Да бидеме доживувани како извршители на медиумските, политичките, бизнис и какви уште не апетити на таканаречените македонски моćници, да бидеме девалвирани, злоупотребувани, малтретирани, понижувани. Денеска одовде, на сите тие што така гледаат на нас, од овој собир им порачуваме: доста е, претеравте. Одиме редоследно. Првите не значат дека се и најпроблематични, меѓутоа таа е групата. Доста е, господо судии, со пресудите за клевета и навреда без почитување на законската процедура и астрономските казни што ги изрекувате. Во изминативе две години во македонските судови се водат повеќе од 160 постапки за овие кривични дела. А знаете ли колкава е вкупната сума на изречени парични казни против новинарите? Повеќе од 250.000 евра. Токму затоа една од пораките овде е: менувам плата за казна. Па вака не суделе ни преките партиски судови некогаш. Почитувани судии, убедени сме дека повеќето од вас чесно и одговорно ја практикуваат професијата судија. Ве повикуваме, ве охрабруваме, ви ја нудиме нашата поддршка да се одважите и да одолеете на сите притисоци што се вршат врз вас од различни центри на моќ.